Во конаците на манастирот Света Богородица во Потпелистерско Трново денеска се реализираше традиционалната крводарителска акција. Секоја година дарителите најчесто се локалните жители, а поредко и селениците. Одзивот е досега солиден, веќе сат време сме тука, има 7-8 крводарители. И се надеваме дека бројката ќе биде околу 30-тина, како и секоја година. Мислам, староседелците да ги речам, жителите на Трново Магарево, редовно, традиционално веќе тука даваат, што тоа се смета и како нивни празник, и најмногу ги има нив. Од Црвениот крст велат дека дарителите се истакнуваат со својата хуманост, а не заради очекувањата за некакви бенефиции. Даруваат крв, даруваат. И има луѓе, например, невработени години, многу, не можат да искористат слободен ден, не можат, нема каде да ја користат таа потврда два слободни денови, и упорно даруваат крв, упорно покажуваат хуманост. Меѓу нив денеска имаше и дарители со преку 50 крводарувања. По 51 пат. Зошто давате крв? Па така, од хумани работи. Хуман сум, баѓе, сакам да давам крв. Бенефициите што ги користите? Не ми се баш толку. Важни? Важни, важно е хуманоста. Согласно законските прописи во Македонија, секој кој дал повеќе од 10 пати крв е ослободен од плаќање на основната здравствена заштита.